vedere! Се враќаме назад во работилницата на Гора Светковски. Врати се. Давам? Давам? Тука? Тука вака? Да. Добро, го правам специално за дечката што му текна дека може 10 см мова да се да спушти. Така, да. Сакам сега, сега ќе Самчо, ова за тебе е, брат. Самчо, ви рече тоа. Полуфинале, дечки. Андреј денеска не е изгубен цел ден. Игра против Никсе. Хантер врсес Паладин, така? Паладин, да, Хантер врсес Паладин. Позади, позади. Така е. Паладин, секрет. Кој што е, секрет Паладин. Ту јазик Паладин се вика тоа меѓу другото. Така е, ен трн имаме сега. И игра, така, игра Паладин. Не знам што е фейворот меча по, зборам од моментот на... Кој има предност? Не, добро, добар одговор има сега на ова што се случува. Little Big си спушта одма Mad Scientist со Secret. Secret и во декот игра само Freezing Trap. Два Freezing Trap, така да... Што е карактеристично за Midrange Hunter? Сега ќе мора да игра Ball и да убие така. Штета што Freezing Trap-от ќе се прокне на еден обичен дут. Ама ќе добиде чарж на оружјето што има мање више не е да, да, добро, да, тоа е 3 damage плюс. И евентуално во текот на партијата он ќе мора да изигра дут кој ќе го кошта 3 мана. Так. Што е... Или не? Пак. Што мора да игра дудот? Еден пријател, пријател Animal Companion, тука треба да излета сега со спрашање. Со се пријателят. Свинче треба да излета и фацата ти. Ја мислам кучиње треба. Знаете ли дека до секој сите Animal Companions кои што беа изиграни на турниров, ни една свиња не видов? Да, нема. Хафер не видовме, видовме два пати лиок, три пати мечка. Да. Миша. Е, сега, има ли флерови во Хантер? Не. Добро, не. Дали јас сум ненормален или Андре е ненормален, знајќи дека Secret Paladin е толку актуален дек, дека ни еден флер нема да стави во декот? Па... Знаеш, ова е една варијанта на како се вика... Ет. 10 сантима се 10 сантима. 10 сантима се многу за некој, знаеш тега? За мене е цел живот 10 сантима. 10 сантима, брат. Што се дешава тука? Ништо, тука се дешава дека апсолутно може да се изигра, како се вика, Blessing of Kings. Blessing, да. Со тоа што едниот дуд ќе се трејда за да се прокне трапот, а Blessing of Kings ќе се трејда најнормално со мечката. Или може да се игра еден обичен Master for Battle. Шредер. Или Шредер. Значи, јас сум за тоа се трите опции. Јас сум за Шредер. Да, Шредер е многу... Шредер е најдобра опција, дефинитивно. Прокнеш трап, оставаш другиот дуд кој ши гостен, се треба да го прокне трапот. Додуша, не, паметно е да не го прокне трапот, затоа што мртво ќе му остане оружјето. Ама не знае дека... Квикшот. Добро. Анич, The Hounds, да видиме кај ќе одат джагловите. Сиде три у Шредерот. Не. Туште. Добро. Добро. На дудот, требаше на дудот да отиде. Штета што не отиде на дудот, затоа што е... И онака ќе го трейдаше... ќе трейдаше мечката во Шредерот. Све фаца. Значи, све фаца. Освен вепон. Така е. Си то знае и Никсе, и Little Big дека... Добри се видат. Секретот е... Секретот е Freezing Trap. Master of Battle со Венч. Така. Со тоа што ќе се паузира овој круг. Пичка. Го намириса Венчот од далеку. Дали е сега добро да ги тргне Иш и Шредерот? Не, Шредерот ќе госте и ќе пуша 7 демидж. Ќе си изигра 7 демидж, не, ќе изигра 9 демидж. Да, пошто ќе има и Hero Power, така е.
И си влегува Хантед Крипер в рака. 10 дамъч. Невероятно много го закочил Freezing Trap, Little Kick, Никс. Да. Страшното е сега и Mysterious Challenger, кога ги нареди си гредите, паците му, пошто два Avenger се изигра, што е едно Novel Sacrifice, Redemption, Competitive Spirit и Novel Sacrifice, така. Сега имаме тука два джагла, најдобро би било да отидат фаца, значи у свет најдобро. Так. Redemption врати во живот Novel Sacrifice, што е нели нешто што многу пати го видовме на овој турнир. Зошто не Силванас? А, затоа што Литл има за тоа. Затоа. Добро. Андреј, мајсторе, секоја чест. 1-0 за Андреј. Да. Ќе дадеме 1 поен на Андреј. Стефан и Борис. Трашер Мо versus Boys. Versus Boys. Thrasher Mo versus Boys. Boys. Така. Иначе неверојатно е колку Hunter од денеска добро се покажува, значи онака поготово овој Hunter. Знаеш, ова е некоја варијанта со многу поевтини кричери и малку скапи кричери. Значи немаш најбољи mid game, али затоа early game-от и end game-от ти се лудило. Рагнаросис. Thrasher Mo игра, го игра неговиот паладин, тоа е... Рагнарос удри таму кај што требаше. Да. Без размислување. Avenger Redemption го игра во моментов за Thrasher Mo. Redemption најверојатно ќе биде Sludge Belcherот, бидејќи предпоставувам... А не, најверојатно ќе биде, како се вика, 3-2, најджаглерот, затоа што мислам дека прв влегол во игра. Со тоа што не знам колку е паметно да си игра сега Light Bomb или да си игра Entomb. Или Entomb на овој, на Ragnaros. Добро, Ragnaros може да се тргне и со Shadow World, така. И може да се тргне и Knife Jugglerот и за све има мана. Така, тоа е дефинитивно најдобриот плей тука. Само Avenger да отиде кај што треба. Штета. Ке му го вратим назад. Сумнливо лице. Добро. Да, нема зашто да не. Со тоа што нели. Ако покриваш еден джагл, мислам дека е најдобро да се трейда со најджаглер. Да. Без разлика, ке си отиде све сега. Вели Лайтбомб. Само тоа, ништо друго нема. Ке му остане на овако едно. Две. Ке изигра Дефлор, да видиме што ке излезе от правил за шедерот. Па добро, не излезе многу лош крич. Не излезе воопшто лош крич. Light of the Narok извади Light Warden, кој што... Ке му преживе до следната. Light Wardenот би требало да има 6 демич, следниот па, или 5. 5, така? 5 демич. Може на своја да се направи на тумите? Добро. Најдоброто прашање е ебар. Кора с 2016, дали може на својот да си направи ентум? Може ли бе? Не може. Штето. Неверојатно е дека може да се справи со сите големи кричери наредните два круга. Абсолютно. Divine Favor, изблече две карти, значи... Secret Keeper и Avenge. Шо е супер комбинација, но во случај него не му ово значи. Ништо не му значи. Значи, ништо не му значи. Ништо.
Dream. Dream ai... Au, Bowies, u dobra Dream pozicija si, Bowies. Ništa. Abe, klikni jedan turn, vidjela kako ga me nervirao. Zašto me vrati? Tako šo, da me kizdače od podrakavki izdače na kartu. Ima dve karti za mislam, dve opcije za igranje svojeg. Zašto bi jedan turn, ne razbiješ. Če vleče kart? I treba da izvleče karta v momentu. Nema da vleče kart. Ja da sam na njegova pozicija bi izvlekao kart. Aha, ke... Apsolutno. Da, samo treba da go tradeš 2-8 vo 2-3. Ništo drugo. Ide si prži. Ne, zašto? Ke gudriš sa Kolinova i će gubije Pajl Pyromancerat. Izvinite, stvarno ne možem. Što ke se rezolvira prvo? Kolinovata ili Pajl Pyromancerat? Kolinovata. Okej, okay, sve okej, okay, nema veze. Izvinite. Kolinovata, da. Stvarno, se izvinjam. I gubi. Tako. Шлюпка. Кашно видел Димич. Бойс. 1-0 за Бойс. Во овој момент може да почне втората партија. Никола и Андри. Помеѓу Никола и Андри. Ајде да видиме Литл Биг, бате, и што се дешава кај Литл Биг и кај Никси. Сега би требало да почнат. Не чекаа нас. Починјете, дечки. Им пишам да почнат. Ја им кажа, брат, што е многу побитно. Еве гледам некоја дискусија во моментот. Дечки, немојте да купувате на Ксарамус, што ви рекол еден мој другар. Ве молам, соберете си ги парите и купете си BlackRock, затоа што во новиот стандард формат на Ксарамус нема да биде игрива експанзија, и заедно со Goblins and Gnomes. Значи, сите карти од Goblins and Gnomes и сите карти од Ксарамус ќе бидат извадени од стандард плей. Ке може да се играат само во Wild. Што значи дека лотап си оди, а? Лотап, Слач Белчер, Док, Зомби Чао. Доктор сите најдобри карти у моментов што си играат до 90% од некоите, ќе си оди, ќе бидат заменети со некои послаби или исти карти. Друго, сите карти од Ванила, т.е. од бигинер едицијата на, како се вика... Што е сега работано? Они бага што се случува. Така, со... не можеме да ја стримаме партијата? Со... Добро, Рилок. Рилок, да. Те молам. Пошто, нели, Blizzard се најаката компанија на планетава и ги прават најдобрите клиенти... Е, ама, немој така, разбираш, немој така, мислам, ти да збориш за Blizzard, разбираш? Играта е искочена веќе две години, full blown искочена, со најдобриот клиент кој ќе дозволува се реконектираш, кој ќе се дисконектираш од партијата. Инако, by the way, сите карти од Ксарамус ке може да се дисенчантаат, да знаете. За да имате даст, за да креирате нешто до новата експанзија. Ајде да видиме сега дали ќе добиеме шанса да го направиме. Пет in practice games. Ле, јак пакетче. Гага. Без пари. Значи... Никсе. Ајде, Никсе. А, ништо. Премногу изгледа спектатори има Никсе од пријателите негови. Ај видете, ве мувам ако можете само дали е тоа така или е само бак во играта што ние не можеме да го поправим. Да, само уште тоа остана, пацка, браво, свака ти част, само уште рило, како да видиме. Иначе имаме, да, имаме еден проблем, вика дека геймот е full of spectators и дека не можеме да го следиме Никсе. Сега ќе видиме што е работало. На телефон игра не можам да видам точно колко spectator имам, му кажа на Самил Ленатално помеѓу кругови да му каже да... Так. Така. Ама не може да ги избегнеме. Добро, не е ни фер да му сметаме сега. Не смееме да му сметаме игра, да. Сега. Да, така да ќе гледаме само од едната страна дека не се сменат работите. Пак пет. Човеч. Абе, мене ми се мути денеска после 10 сати. Не, никому не бразен резолуцијата така, е... Добро, готово. Не, супер. Не сака. Добро, ќе гледаме само од едната страна. Така. Што е многу лошо, али нема везе, немаме никаков избор другачи, дечки се извинуваме уште еднаш. Можеме да гатаме. Можеме да гатаме, да. Изгаси го пац. Или да им кажеме да почнат наредната партија другите и да ја гледаме таа. Исто така е опција. Добро, да.
Може, да. Да, мислам дека е така подобро, да се гледаат двете. Главно ќе се врати. Зависи токи воки дима. Прием, прием, централа, прием, сокол овде. Како се вика? Како се збори на токи воки? Мора да има нешто, ама не, не, мора да има нешто пред да збориш, нешто се скажуваше, па после викаш примена. Ало? Хело? Ало? Почеха. Втората е Измейджу. Стефан и Бовис. Да, Бовис и... И Литл Биг беше? Или Мо? Не, Фарма? Не, не, Трашер Мо. Трашер Мо. Трашер Мо, Мо. Мачеш дома е най-яка карта, шо изключи. Според мене за Мейджа перфектно. Така е. Така е. Саша е про. Ей, така е Саша про. Хело! Не смеме да му дозволиме на Бобо да пее, пашто ни бъдат клеймови. Много ташо ги пеям. Песна да видат. Ете го с Бобис. Пат си горе го имаш, ете го трешим. Добра, трешим му. Трешим му. Да сиде тие, кои ще ги спектедате вашите другари при клиентот, наместо да го гледате стримот. Да, не сте нормални, пошто ние утежнувате работата е птен. Значи, за сите шо ке не слушнат, ако гледаат во моментов никсе, да знаете дека сте ненормални. Онака. Окей, братче, кул си. Така е, така е, така е. Ко славе? Шкльонг? Како славе? Зоолошка против Прист. Ла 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 ла. Нема клин. От тоа одма клинки. Оде да мраз. Оде да мраз одма клин. Тие се на Кока-Кола сите бе. Да. Да, Кока-Кола е власник на Деда Мраз, by the way. Не, не. Да, да. Не, да, да. Да, да. 100%. Така, ние можем секо, да гарантирам. И ние секоја година плакаме Кобрец. Дали два Power Rangers да ги си играат сега момент? Сите плакаат Кобрец. Да. За Деда Мраз. За реклами. И ние. Кој, како и ние? Кога ви се обличам за Дедом Раз, морам да платам. Во Македонија? Македонија. Пошто јас би бев обличан малку како Дедом Раз за новогодишната епизодата, значи дека... Малко. Полу треба да платиш. Малко. Полу треба. Полу треба. Главчата само. Иначе да, модерниот Дедом Раз го има измислено која кола, ока поз. Не, не. Грешка, тоа е пропаганда на која кола. Ајде да се хладим. Упари. Сега на стримов дека не снима. Официјално дека не гледате. Официјално дека домразот овој што сите го гледаме на телевизија сегде дека е измислен од Кока-Кола. Тоа е копирајт има Кока-Кола. Ајде. Помам стичиски го вади телефонот. Ама сега ќе видиш дека се примети. Сега ќе видам разлика како не се примети. Ако не го вадиш телефонот, тоа што го гледаат луѓето ќе биде некој несумњиво. Не описува. Ќе ќе искри ако да правиш нешто сосема друго. Си дувал главче да се. Влакна, влакна има, трепка, трепка има. Вага. И сега да извади вака на мене. Не, вака, чакай. Бегай от мене. Бегай. Данък от платвата, нормално да га платят. Преко авторска агенция ги да платяват. Леле, леле, каква досадна партия, не ми се верува, чакай. Защо, шо? Абе, нищо не се деша на Френска. Изигра 100 карти и нищо, пола шпилима ти да. Ајде Шукјур, тргни му го тоа пристав да ме се плути. Сискин од карти беше, сискин. Мислам дека почна да влече до ние шо не му се удек. Сега ова ќе биде почистено. На бриф фа, Who Owns Santa? У декември 2013 година. Добра, да, ова е легитимен сайт. А каде да најдам? Не те разбирам. Кој е легитимен? На скопска пивара. Јаве му се на... Кој е легитимен сайт? На скопска пивара. Добро. Forbes, може Forbes. Кој е тебе? Forbes. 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 Абе, дай да коментираме се. Не, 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 сега не. Велио Кавал Шидо Прист на им Генгвос. Ова е убитачно. Море, море, браво. Ова е убитачно. Браво, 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 браво. Ништо, браче, имп. Имплозионс? Имплозионс на Трешерот. И... А да може и така, со да, тоа ќе го играв јас. Тоа е легитимно. Да, да. Супер. Тоа е многу легитимно. Проблема? Шклумф? Е што има лайт бомб од другата страна, што може би нема да биде изигран. Бовис изгледа победи партијата, така? За тоа што... Да, врач, отдамна. Немајте, молам да не тресиш, извини, горе смел се ми доаѓа, да бак-бак-бак-бак-бак-бак-бак, ми се деша да види, бак-бак-бак-бак-бак-бак-бак. Тој пристот од почеток, душа да му изведи на траше, молча, врач. Много ме интересира
Кај видовте како беше избрана овцата, ја не ни видов, разбиеш, као да кликна однака рандом свеге, па-па! Лошо, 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 леле, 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 леле. Ни посра сите. Ни посра. Или дистрой му го вепано. Дистрой му го. Да, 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 дистрой хиз вепон, плиз. Дистрой му го вепано. И консид на време. У принцип, знаеш, вака сега партија не знаеме ни шо да кажеме, разбиеш, пошто ова е... Не, завршена, така... партија завршена одам. Ама мислам дека, ја мислам дека сега моментов, Трешер мост сака да излезе, ама само му века игра, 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 поинтересна да е. Да, да, игра е поинтересна. Треба за стрим, не треба за стрим, игра е. Коин консит. Игра. Коин консит, вика. Поздрав и до тебе, Нервус Век. Нервус Век е пријателче, другарче на стримот, вчера играше, леле, колку ми е криво за партијата, ше изгуби, не ми се веруеш. Абе, една карта не извлече. И па тоа е за... 20 карти извлече, брат, ни еден патрон не му даје. Ни еден патрон не му даје. Другиот мечап заврши 1-1 помеѓу Никс и Андреј. Така? Да. Така да ги си игра уште една партија. А овде Бојс излеат ќе биде првиот финалист за денеска. Секоја честна. Така личи. И сега му игра срцето. Не, изведи го прво да видиш шо ќе дае... Шо ќе дае... Е, паштета. Паштета е да ово бацим. Паштета да излеза вака ово. Зашто ми искочи овој од било кој кричар да искочиш, овој да го извлечеш и ќе беше боле, разбиеш? Хан Смехано му влезе, однака суф, нищо за руките да, че. Да, прво да гаде Хан Смехано. Шаки, си го заборим дома. Ша има, е. Батлград дома. Да, да, ша има, бате, нищо е ово, абе ша, бате. Гледи се. О, а се бие моменти, разбираш. Е, му го дестроја вепано. Извади го тоа. Значи, извади го тоа. Извади го тоа. Hero power напреј и succeed. Ова нечи фрустрација сега кој игра, кој игра со другари, кој му кажува, брат, направи го. Направи го. И сега дојде... Succeed. Ей, succeed. Жити се. Ха? Виж, може да не мора succeed одно. Гледа колко демидж има, майко. Пъдиш. Ле-ле, браво Борис! Браво Борис, првиот финалист за денеска! Борис! Ке оди некој да го гледа Стефан како плаче или... Има... Ай, пуште камера потамо. Не, като е нешто информацијата која ще даме за прехмената. Има само три френдзи, дечкото. Окој што еден сме ние. Така да нема кој да го спектира, за да не можеме да го спектираме. Значи има некој бак. Многу јака компанија. Греато. Ајте, молам, пробајте Никса да му направи спектирите, ако не, нека не починја. Само тројци имаат, браче, френди тип. Дајте, те молам, да не или ја да идам. И ти иди па види шо е работата. Ние од тука некако со димна завеса ти ти пуштаме сигнали, а да пробаме дека влезе он во игра само да му направиме спектирите. Не, сега телефони да збориме на телефон дека сум таму. Алце ми е жал, не, само така муавети го раз да правиш пред. И ја ќе му пуштам френд реквест 3. И да, за вакви ли френдове? Абе, ја ми се дека обшто збори за... Абе, Battle.net френдове, море! Абе, добро, са, добро. Абе, се во животу, брат, пријатели, нема во ова. Над... Борис и Андреј може да биде финали, или Борис и Никола? Браво, бе, течки, бе, се сказивте од играње. Борис влезе вчера, сега ќе ги видиме одма тука табелите. Танчовски Борис 15 бода, значи изгубил само една партија и имал малку послаби тај брекови од Ивана Ивановска Тијана. Додека... Стварно, јас бев сведок на тоа дека има само три пријатели, кои што двата се нашите акаунти од тука кои што се уклучени. Да. Така да ми реков да почнат партијата и единствено начин кој што можеме да направиме, да пробаме. Од кога ќе почнам да направиме спектејт. А, да го замолиш да се релогира? Јас му реков ако треба телефонски број ќе му дадам, ако стварно сам одвајам. Не, ама да се релогираш. Ама релогиран беше само што се релогираш. Добро, одлично. Away from one minute. Испадна дека само... Двата сме ние и еден. Ама ти не си вистински.
Вайстински. Не, не се вайстински. Вистински се. Вистински се, Наник ги правеше, значи спасва. Значи Наник му е дупло приятел сега. Да. Вайстински се. Вайстински. Значи Андрей и Давид. Давид си изпадна от вчера, грелата приятелче, али Little Big, сега трябва да видим шо ги се деси. Тук го имаме Бойс за финалето, Никола Пишевски. А вие какво изигра? Еден-еден се? Е, сега в момента в игра. Никс е еден-еден завършил? Да, Андрей и Никс е, сега е трябва, да, сега трябва да ги гледам. Кое ще пробуваме да я гледам? Не, няма да я гледаме и няма да можем да гледаме ни финалето. Е, тоя ќе биде наяко. Тоя ќе биде дефинитивно наяко. Защо? Ради... А, може да си наспектите, ти си наспектите, ти си наспектите! Ако се десеше тоя, защо? Да му забоним, Оле, каци ми ти ми кера! Ти лего те патам само. Я знаеш шо мислам дека е проблемот? Што Никс е му отворен твич на мобилниот и си гледа ние шо стримаме, си почекуе... Мислиш дека има ноут, има мултитаскинг. Не, не мора бе, не бе, со, си върти. Си почекуе, аха, ова и ова. Да, бе, да. Ние му ги диктираме. Сега шо е решението, да чутиме цела партия и само да гледаме. Гаси микрофонот. God damn it, man. Извади ги тие, извади коренјата. Пушти коренја, пушти коренја, Никсе! Не се да ги носи. Пушти коренја, ветер да ги носи. Рам па па на тере, бам па тере тере. Значи партија. Дръжа мила Македонија, за да ја брани ме. Се снима, бе мол. И името не го даваме. Не го дниш. Значи, бе мол, ако може да... Мат се повозбо. Јаде сум на твоја позиција сега во момента, цело време, готов. Би му поставил прст и би го викал да се сврти на вакато. Да. Толку би го насигал. Бобо, Кај бе? Кај бе? Ама вака да се врти. Да го скрши прстот узвртење. Како реди Чарлз? Ајде, момци! Пост, да видиме, ова или Джа или Бу за Никса, за Никси или за Литл Биг. Значи, зомби чалът на Литл Биг. Шо си диша, бачко? За време на овој турнир, бачко, Мики, Джими, баце, го имаме видено како тепа партии од почеток до крај на партијата во игра, тој е првиот зомби чал кој што го изиграл. Главната разлика во оваа партија е што нема Велен Шоузен за сега да го бафни никогаш да не биде. Велен Шоузен. Шоузен. Да. Знаеш, и Дојч, исто можеш да викаш. Шоузен. Шоузен. Дојч. И неко, ако не сте знаели во чат, Гоблин Жижици е... Само е. Гоблински. Гоблин Шизици е два. Не, Жижици. Гоблинс Жижици. Не, Гоблинс Хизици. Да, Хизици. Хизици. Или е Шизици, Жижици. Или е Хизици. От следниот круг више другиот може да почне да игра онака опуштено, додека присто нема, не се прза нигде, си крцка со зомби чао, си прави хилчиња, си се зеза. Знаеш што ме интересира? Зашто која ќе извади ова што прави у ствари Shadow на место хил? Добре. Која ќе рокне зомби чоот, не прави 5 демидж, него... Прави 5 демидж? Не прави. Не бе брат, мене никад кој не бе прави зомби чоот, мене брат. Па значи ти имаш некој друг универзум играш. Треба да се вратиш у нашиот универзум, не у паралелки. Значи сега чекай, сега ќе урокне... Сега гледај шо ги се десите, мол. 5 демидж на мечката, со 2-3 го трейда и 5 демидж во фаца. И гледај се. Бачко. Значи ова се случува 1000 од 1000 пати. Илјада од Илјада чуе, че. Е, Ирко Прокси го каже најакото нешто. Жамоел, дај поише поддршка. Жамоел, те молам... Не се Шизици, него се Жижици. Те молам, Жамоел, ако може малце по-живо тамо. Мало, мало живо тамо. Очу нешто дивље. Нешто... Да, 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 то е тоа. Наздрави ме. Добро, кога сте имавте да пиете ракија? Значи, не ми се вира дека пиете ракија. Сме се напили, ни сме виделе ракија. Ни, ја нямам виден ракија како е. Имаме видено еднашка. А сега ако извадиш Shadow Priest,
И тука ќе прави шеу приста, да ќе прави тоа како да. Ќе си живеа два шеу приста на бордот фатени за рака, ќе си прават најдругарски у свет. Значи, онака. Како Шоломанска, што ќе има два шеу приста и си седат и дискутираат. Си прават моја вета. Доктор Севан из the... Ладно, ладно. Да, дефинитивно е Shadow Wars за 3 мана. Таа песна треба да пушти по цикл земјата. Лапи си... Тоа е Duel of the Fates, сега тоа. На фал шо ми кажеш. Лед Лонг. Ајде, не, Shadow of Death. Дебелкото. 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 Shadow Madness и Тридни си. Зашто... Зашто ли го правиш ова? 4. Еден. Леле. Е, ова не. Знаеш, ова се тие моменти кога Little Big има многу повише среќа од Никсе, а Никсе во моментов не знае што да направи, кај да се сврти. Значи, се врти на едната страна, нема ништо. Се врти на другата страна, нема ништо. Се врти на третата страна, Никсе. Опак нема ништо. Никсе. Никсе. Кај да бега? Дека да бега? Deathlord. Многу ми е жал. А има... Има... Да, да. Така, јас издаја уручив тија, малце криво ми. Илани, Илани. Исто тоа го направи. Абе, сеја Илани! Илани! Илани, Илани. Знавиваше за неја и се деси бет. Илани. Ако некој спречува девојче да биде шампион на овој турнир, тоа е Бован Стојчевски. Да, бе, сега ја исклучив Бабарога, разбираш? И набивав и за Степан, и за Андре. Андре остане у игра, Степан изгуби сега. Малко помалко да беше Social Justice Warrior, ке тепаше Тијано. Ама не, ти мора политички коректен да бидеш. Па нема везе сега. Мора да бидеш политички коректен, ништо не правиме без тоа. Аааа, ерго го знае Андреј. Андреј, брат, не смееме да го изнервираме и да кажеме нешто погрешно. Ако влезе у собава, не кине од тепање сите, брат. Мисламе како влага у собава, цел кислород го взима кол кафе човек. Нема кислород собава. Дајде кол кафе човек. Да... Собава нема кислород, има хамбургер. Нема кислород сега да бидеме реални. За да на здраве. Добро, 6 демиш има на борт. Собава кај најприст, ни близко не е до, до кил. Ама тоа не значи дека не може да изигра да го трейдне 2-4 во 2-4, да се изигра Lightbomb и да се отараси од бордов. Со тоа што после тоа може комотно да изигра Deathlord. Трист, Хил, Девелко. Или две Девелко. Аааа, и Демек Вага запусли карта да се влече. Опа, бато. Добар плей. Добар плей. Ова, оваа партија е однака од почеток до крај Little Big си ја држи у своји раце и не дава ништо, значи да мрдне, пиле, разбираш? И да, ташо, ако го собере низ врата, пусти од сварно многу големо човече, е, огромно човече. Пусти. Као нешто лошо да е тоа. Не бе, не е лошо, како лошо. Е, не му фали. А, имаме? Да, бе, да, има. Ама ако се помоли. Има се смрт. Помоли ме на господи. Гага. Бейт. Браво, Little Big, Андреј, 2-1. Со Никсе, значи Андреј и Борис. Борис и Андреј се финалисти за вториот официален Hearthstone турнир. Да пишем Андреј одму финали. Во организација не? На Bowling Games со медиумска поддршка од ГГТ, ние ќе направиме многу кратка пауза додека се деси организацијата за финалето и пуштаме камера од надвор. Си гледаме за кратко.